Благодарам, почитувам председателе. Навистина, за да говориме овде за работата и успешноста на министерот и за барат интерпелација, треба да се земе некоја референтна вредност, да видиме од каде се тргнало и на каде се оди, дали се оди нагоре или надолу. Референтната вредност е реалната слика која што беше во 2024 година, кога се превзема министерството од страна на министерот Цветан Трипуновски. И сите знаете, 1600 луѓе од шумарство без плата 4 месеци, 500 луѓе од водостопанство без плата 5 месеци. Договори попара направени. Сега, Благојче, сакам лично да ви се обратам. На потегот меѓу мојот град и вашиот град, во Овчеполието, знаете кој зема најмногу земјиште? Никоп. Никоп. Шо има врска со земјоделие? Или сакаа да направат поради добра цена, па да го трансформираат од земјоделско во градежно. Има една фирма од Велес, Димекс, зема земјиште државно на езеро со намера да направи апартмани со поглед на езерото. Од земјоделско да го направи во градежно и кога општина Велес не му дозволи, избега, да не кажам како, го раскина договорот еднострано. Знаете дека овие земјоделци кои што живеат помеѓу Велес и Штип во Овчеполието не земаа земјиште за обработка. Сега тоа ќе се смени. Сега повторно се враќа методологијата во доделувањето на земјиштето преку бодување на близина на живење. Не може Везе Шари од Гостивар да земе 300 хектари земја, а некој од Ерџелија, од Мамутчево, од Каратманово, од Лозово или каде и да нема пристап до тие земјоделски површини кои што му се позади куќата. Понатаму, за стоковите резерви, знаеме, предходно имаше една одлука во Министерство преку еден правилник од 2% калирање годишно се качи на 8%. Разликата, знаете во цена колку беше? 800.000 евра. 800.000 евра и се сомневаа до ден денес дека таа разлика и таа количина на пченица беше некаде извезена. За возврат на тоа, 1.400.000 шлап, мама со джепчето. Па така се правеа бизнисите во ваше време. Понатаму, ајде, ќе продолжам со она што се случуваше во водостопанството. Знаете дека 50-60 години апсолутно ништо не беше превземено. После 60 години првпат во Велес, Велешкото езеро Младост, се интервенира за да се заштити, пресушија изворите, се прават нови бушотини, се чисти крајбрежјето, се спасува и флората и фауната. Така да, немојте барем вие да зборувате за земјоделието. Првен видете што сте направиле, видете која беше стартната позиција на овој министер и да знаете на каде се движи, па после можеме да... Јас ви благодарам. Благој Бочварски, контрареплика.